имате изборния процес, релевантните институции международни, фали изборот фер и демократски? Па гледайте, ние во овие 8 години полека го заокружуваме системот на авторитарен популизам како облик на диктатура, а тоа е диктатура која користи изборни механизми за своје затврстување. Значи, има еден парадокс. Истовремено системот е авторитарен, а од друга страна го користи само делот во демократијата што се велат, што се нарекуваат избори за собствено потврдување. Значи, не влегува во класичната онаа диктаторска шема на октроирање волонтаристичко на власту и користи изборите. Тоа го прави на начин што партијата која ги презира во основа изборите, а мора да ги користи, се формира како едно органско тело на репрезентирање на суштина на својот народ. Значи, плурализмот е всушност тукинат реално. Они сметаат дека директно го изразуваат, се претвараат во некаква одбранбена формација. Дека го бранат македонскиот народ од разните змаеви кои се појавуваат против него, онаа класична шема кај македонците, дека се заокружени од 4 волка, дека Македонија црвенка па од 4 волка од надвор, соседите, кои со еден збор сакаат Македонија да ја нема, тоа е значи мантрата од надворешниот непријател. Натрешниот се предавниците кои не го бранат македонскиот народ, туку либерално нешто го черечат, го плурализираат и сакаат да ослабне неговата одбранбена моќ. И сега таквата органска заедница е всушност она што го нарекуваат Агамбер, предходно Фуко, Рансие, логор. Претварање на државата во логор. И сега тука првите две клучни обележја, едните се изборите, се вратам на темата, и правниот поредок генерално се укинува, и второ е политичкото се укинува. Класичното демократско политичко се укинува и се заменува со администрирање, со една мета теорија се вика политика, значи угинување на нормалните судири во политичката сфера меѓу различни интереси и всушност превладување на еден органски интерес од владечката партија, укинување на сите други интереси и претварање на политичкиот судир во судир со непријатели од типот на странци, предавници, а не нормален политички плурализам внатре. Значи тоа укинување е важно кај авторитарниот плурализам. Тој он го прави преку укинување на политичката нормална плурализација и судир меѓу политичките актери. И второ, го укинува целосно правниот поредок и го заменува со администрација државна, која е волонтаристички, арбитерна. Значи, нема право, го укинува правото како систем на вредност и заштита на, речеме, човекови права. И сега све може да биде жртвувано во име на олтарот на органската заедница или бенефитот на абстрактно замислениот македонски органски ентитет, кој го представува нормално партијата ДПМН. И во таква ситуација на диктатура, де факто, тоталитарен систем, изборите не можат поинаку партијата која смета дека органски го представува народот, што е ДПМН, нормално дека не може да изгуби ни избори на смета. И тоа ја оправдува незиното фалсификување, кражба на изборите, нон-стоп притисоци. Они сметаат дека е тоа оправдано од тој аспект. Они не можат да замислат дека таквата партија која изразува суштината на македонецот може да изгуби на избори. Не? И сега за нив ненормално е да изгуби и, односно, обратно, дозволиво е се да се направи за да се потврди суштината на македонската одбранбена стратегија, под наводници, а тоа е победа на ДПМН. Сега, странците тука, знаете како, странците не може да реагираат и демократијата да изборат за нас, странците може да бидат поставени во ситуација да реагираат вака или онака на основа на нашите внатрешни стратегии за борба за демократија. Они не можат тоа да го направат за нас. Они можат ние да ги ставиме во позиција да реагираат, може би корисно за нас, само од кога нашата борба ќе ја тематизираме внатре во државата, као демократска борба за права, за нормална уставна демократија. И сега во таа смисла, најмогушто направија на изборите да ги оценат со еден бизарен термин дека се тие ефикасни.
Најефикасни избори, знаете, има во Северна Кореја, во Белорусија, во Албанија имаше за време нервен ходжа. Значи, ефикасни мирни избори со кои 99% од граѓаните се изјаснија така како што треба за органската партија. Во овој случај, тоа мнозинство, кое, да речеме, можда реално 380.000, беше дополнето со украдени 100-150.000 гласа, како што треба спакувано во тие постојани 450.000 што партијата ги добива. Кај опозицијата гледате скок, пад, нормална реакција на населението околу нивните политики, но кај владечката структура, како одбранбена структура, која го представува суштината на македонецот, имате стално 406. Они не смеат да паднат под тоа. Таков императив имаат. И за тука избори се тотално илузорни. Опозицијата конечно во оваа последна генерација на лидерство сватија дека не можат со избори да победат една ваква тоталитарна структура, постојано ќе губат. И таа структура, како што беше да го цитирам овај узурпаторот, наш, тоа е дека нив им подава рака, опозицијата сместува како орнамент во тоталитарниот поредок. Значи, дај да ја извадиме од кал, нас ни треба за како орнамент за покажување дека имаме опозиција и ќе и помогнеме некако да се спаси од целосно пропагање, според негово мислење. Таква е ситуацијата со изборите, меѓутоа тие се врзани за еден поширок контекст на трансформација на нашата држава во авторитарен логор. Сега ќе го споменам правото, ќе се вратам. Укинувањето на правото е интересно и укинувањето на политичкото. Држите ги тие две репера за ориентација. Правото целосно како систем на вредности, односно норми кои штитат вредности, се укинува и станува волонтаристичка желба на администрацијата. Значи, све може да биде забрането, све е казниво и зависи од милоста на администрацијата во толкување. Дали ќе ве казни или нема да ве казни. Тоа е потполно волонтаристички акцент. Она прашта долгови, задолжува, казнува, ветери по стечај. Све може да направи. Немате никаква предвидливост и заштита на вредности, какво што правото мора да го има. Тоа е прв проблем кој за опозицијата се сведува на следното. Дали може да се користат правните механизми за борба политичка, ако веќе ги нема? Дали можат да влезат, да речеме, во логорот, дали прашањето е тотално нелегитимно за нас од страна кои гледаме е понижувачко, да одговараме прашање дали опозиција треба да влезе во институциите? Тоа е исто како да логорашите ги праше дали да влезат во бараките и да имаат лепче до следната одлука да бидат носени на во крематориум. Тоа е таков тип на одлука. Значи, срамно прашањето. Јасно е дека правото, не институциите кои го него лиферуваат, тоа се судови, уставен суд, судови, административни судови, се всушно сведени на инструменти на волјата, волонтаристичката волја на партијата. Тие не функционираат, нив не можете никако да ги користите за политичка борба. Што значи, односот, оставање на дупка во структурата на легитимитетот на диктатурата, единствено што може да направите, а тоа е да не учествувате, да се исклучите. Агамбер вели, го нарекува тоа, да го ставите правото и нивните институции во ситуација на иноперативност, на неоперативност. И дава еден цитат интересен од Свети Павле, како ги инструира, односно ги подучува христијаните под римската власт. Вика, не го кршите римското право, но игнорирајте го. Обидете се да не ве, бидете рамнодушни кон него. Тоа не е наше право. Значи, секаде што можете, игнорирајте го тоа право, бидејќи тоа право не е право. Таа една инооперативност на правото е некаква стратегија на опозицијата во која треба да завлезе прв пат во својата историја. Значи, таа треба правото да се обиде да ги игнорира и на секој можен начин да создаде паралелен свет или да се обиде да постави свет соответно на стандардите на либералната уставна демократија и да го насочи, да го спротивстави на овој познамо позитивен поредок на авторитарниот популизам. Што значи дека по мој вкус не само што не смее да влегува назад во институциите, во бараките, на логорот, туку треба да го радикализира напуштањето со можеби во втора етапа напуштање и на локалната самоуправа. Значи, целосно треба да им го препушти симулакрумот и да ја радикализира кризата. Со еден збор, мислам дека ќе биде полошо пред да стане евентуално подобро.
И тука странците не можат ништо да ни помогнат, тие можат само да бидат ставени во ситуација на една перманентна политичка криза и да реагираат евентуално позитивно на таа, почитувајќи ги нивните европски стандарди на демократија. Инаку, они ќе го оценуваат авторитаризмот како авторитаризам, но ништо подетално не може да ја помогнат на борбата на опозицијата. Она мора таа сама да оствари. И тоа не веќе сама, туку во една подсврста врска со тоталитетот на граѓанското општество, кое мора да се вплете секој во својата работа, со својата работа, или мора заедно тој фронт да го прават на создавање на иноперативност на авторитарното право. А интересна е тезата на политичкото. Органската заедница од овој тип, тоталитарна, представена во одбранбената формација на ДПМНЕ како представник на суштината на македонецот, се обидува политичките судери од нормални, либерални, демократски да ги претвори, да ги укине како такви. Значи, нема можност на судир со нив, бидејќи ако се судрите со нив, е као да се судирате со суштината на македонецот. И тоа е, уствари, предавство. Тоа не е судир, туку предавство. И судир од нормалната политичка боба ја трансформира во, теоретичарите вела, метаполитика. Значи, на непријателство со некој, со некоја војна, практично прави милитаризирана војна, или со соседите, или со предавниците внатре. И имате два милитаризирани кампа. Едниот е практично или метаполитички, албанскиот и македонскиот. И нивните органски представници комуницираат и се договараат или делат пари. Тоа е нашата, под наводници, нашиот логор за кој зборувам. Ето, тоа би била моја оценка на, може би малку и теоретска, може би ја давев малку, но тоа е суштината на мојата оценка за состојбата во која ние сме денеска. Значи, опозицијата нема да влезе во собранието, изборите се такви какви што се. Што тоа значи за патот на државата кон Европската Унија и НАТО и што тоа ќе произнесе во иднина во Македонија? Па ќе повторам онака и завршивме, ќе биде полошо пред евентуално да биде подобро. Што значи, политичката криза, што не е страшна, опасна е обштествена криза и дисолуција внатре во суди републици меѓу граѓаните. Политичката криза е нормална политичка алатка. Таа треба да се радикализира во смисла да се тематизира суштината на режимот. И тој мора да, како таков, да се урне. Тука нема дилема со него, не може компромис на тој начин да се прави, туку да се отвори процес на уривање на овие структури, на бараките во логорот. Во тоа може да учествува ДПМНЕ парцијално како негов главен актор, може да не учествува, не знам тоа како се одвива, но во основа таа структура авторитарна мора да се урива и да се враќаат на тие темели на згаришта, на бараките од логорот, треба да се реизгради нашата уставна демократија. Што значи? Треба алатка за тоа е техничка влада. Кризата мора, ке техничката влада, ние мора политичката криза да ја заостриме, бидејќи имавме две технички влади, односно влади на големи коалиции во историјата, и тие секоја се врзуваат за некоја криза. Првата на Георгиевски, која не можеше да направи со албанците влада, па се создаде првата експертска влада. Втората е 2001, кога Лјуче Григевски не можеше да го совлада тој големо искушение на војна, па се создаде голема коалиција. Сега е губењето на препораката или пат во една дополнителна изолација внатрешна и криза од тој тип, која треба да не, алатката на техничка влада треба да биде, или голема коалиција треба да биде момент на излез. Потоа, таа голема коалиција мора да има цврст договор, мандат, што треба да направи. Она мора да се обиде да го постави, да го структуира преговорите за решавање проблемот со името со Грција. Значи, да ги постави на здрави основи како излезни можни, а не да драматизира со нив како некакви предавства, пошто на крајот ќе се сведе дека узурпаторот ќе договори тета-тет промена на името. И тоа не е добро. Мислам, добро е нормално да се преговара, да се вклучат сите за да не се прават грешки и да се одбранат националните интереси во процес на преговори кој може да се води. Значи, техничката влада треба и тој елемент да го има во предвид, и нормално треба да има мандат за правење фери демократски избори, што значи дека внатрешни, правда, финансии мора
да ги целосно одстрани од изборниот процес, од вмешување. Тие финанси и внатрешни работи директно се посочени дури од странците, инаку молчаливите странци, како проблем за изборите. Значи, целосно мора да ја пасифизира насилството во Македонија, бидејќи администрирањето на место правото и насилството се две карактеристики како авторитарната власт го врши процесот и на избори и нормално владење. Од тој аспект, насилството на изборите мора да се елиминира и да се овозможат фери демократски избори, кои ќе создадат нов темел на враќање на уставната демократија. Тие неколку точки се необходни. Сега, дали, каква е улогата на ДУИ тука, мене не ми е јасна, бидејќи тој се претвара во пандан, брат-близнак на ДПМН, во кампот на во албанскиот логор во Македонија. И нивната коалиција е всушност коалиција на практично авторитарни агенти во секој во своето племе. Не знам како може тоа да се разори, осем со оваква една широка коалиција. Потоа, техничката влада, односно новата влада, мора да влезе во еден процес кој јас го кажав пред една година и беше дебатиран несрекно, бидејќи тоа го искажа во еден дел и во едно интервју во Топ Чанал во Тирана. Имено, ние мора да го менуваме системот на создавање на влада и да се движиме кон системот кој е присатен во Швајцарија. Имено, ние треба да создадеме структура преку закон, нов закон на влада, на постојана голема коалиција во Македонија и укинување на големите султански партии и класичните опозициони елементи. Значи, коалиција од 4-5 партии на левица и десница секогаш во влада и можда 2-3 албански партии. И таква структура треба да биде постојана извршна власт во Македонија. Кај нас нема структура на идеолошки судири кои оправдуваат политички плурализам од типот на лабористи, конзервативци во традиционалните демократии. Ние треба да се движиме кон една структура која ќе овозможи релаксирање на овој тип на тензии во Македонија постојано, ќе ослободи судството и администрацијата од притисок на партиите, бидејќи кога се сите во власт нема кој да ги притиска, и целиот лендскејп, целиот хоризонт на политичкиот систем ќе го релаксира. Тоа е формулата на еден постратешки план за промена на македонскиот политички систем и излез од ова постојано стагнирање и враќање на клатното во реваншизми партиски после изборите.